Кандидатот за градоначалник на општина Зрновци од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ Блаже Станков на прес пред новинарите ја претстави својата изборна програма со конкретни проекти и рокови за нивно реализирање, како и кандидатите за општинскиот совет, чиј носител е Душко Ѓоргиев. Реализираните проекти во изминатите години преку вложување во инфраструктурата, изградба на преку 30 улици, четирите локални патишта, двата полски патишта, регионалниот пат Видовиште – Теранци, двете ново изградени фекални канализации во Мородвис и Видовиште, новите паркови, спортските терени, забавните паркови за најмладите, плоштадите, регулација и уредување на речните корита на Зрновка, Морошка и Видовишка река, ново изградените цркви во Мородвис и Видовиште, детската градинка, реконструкција на општинската зграда, етно куќата во село Мородвис, изградбата на регионалниот етно парк и многуте други реализирани проекти, верувам дека ќе ве насочат да го најдете одговорот при носење на одлуката при изборот на кандидат за градоначалник и понудената листа на кандидати за Совет на општина Зрновци. Понудената програма со конкретни проекти и рокови за нивно реализирање во секое населено место, заедно со понудениот состав на советничката група од нашата партија, се надевам дека е доволна гаранција да ја добиеме довербата. Не чека голема работа, но ние знаеме да работиме, да работиме чесно, посветено, одлучно и одговорно. Во изборната програма, според Станков, се поместени проекти кои што се однесуваат за подобрувањето на животот во трите населени места од општината, како што се реконструкција на секундарната водоводна мрежа и изградба на резервоар за вода во Зрновци, изградба и асфалтирање на неколку локални патни правци во Зрновци, Мородвис и Видовиште, бетонирање на земјени вади за квалитетно наводнување на земјоделските површини, како и изградба на пат до археолошкиот локалитет Манастириште во село Мородвис. На крајот од својот прес пред новинарите, Станков ги повика граѓаните на 15 октомври да го дадат својот глас за кандидатот за градоначалник и составот на советничката група од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија.